По повод 14 јуни, Светскиот ден на крводарителството, Општинската организација на Црвен крст Куманово организираше настан на кој им се заблагодари и им додели и благодарници и признанија на повеќекратните крводарители. Благодарници добија граѓаните кои дарувале крв за 2019, 2020 и 2021 година. Приликата сакам да ја искористам и упатам благодарност до сите крводарители кои ги посетуваат нашите акции и кои спасуваат човечки животи. Крвта не спојува сите нас и сите треба да бидеме хумани. Особено сакам да ги истакнам важноста за крводарувањето во текот на пандемијата со ковид-19, кога единствен начин за постојано обезбедување на крв и крвни продукти беа токму крводарителските акции и хуманоста на крводарителите. Крводарителите препорачуваат младите да го следат нивниот пример. Имам 120 пут крв давано и сам хуманост и од до 65 години више не ми зима, значи још би давал. Толку сам расположен да давам, да помагам луѓе. Друго нема што да, јас сам задоволен и со Црвен крст, и со народ, и со другари. Даваја сам у Скопје, кад беше еден авион паднаја, директно од мене иде у оној. Даваја сам у Крушево, од тешка сообраќајка исто, од мене зимал крв, одма ги дава, све у кому. Толку сам хуман бија и помагам. Од Црвен крст Куманово благодарност изразија и до мотиваторите и организаторите на крводарителските акции, кои не запреа со работа и во време на пандемија согласно здравствените протоколи, па ниту во еден момент не се дозволи да има недостаток на крв.